Ова прашање они ќе го решат со тоа што ќе донесат нов закон за легализација. И така ќе ја покрие, овој цел криминал ќе го покријат. И они сите дуваат во иста свирка. Замисли, Министерството за внатрешни работи ни поднесе кривична пријава за Александар Палас, сме легализирале спортски терени. Тие спортски терени биле со одобрение за градба, со сите фази: архитектура, статика, електрика, машинство и платени сите давачки. И ние уште еднаш им наплаќаме. Пазте, Стевче Јакимовски им наплатил 174.000 евра комунали за спортски терени, а сега гледате, Министерството за внатрешни работи нигде го нема овде. Даниела Арсова им треба да ги поттикнува, они за ова не знаат ништо, за нив допрен глас нема, како да е контаминирано подрачје тоа. Јас она што сметам, овој што викаше дека ќе ги влече за уши, дека и брат да му е нема да биде амнестиран, или ќе си го спроведува законот секаде, или ќе искочи и ќе каже, ќе признае дека него државата не му функционира во еден дел од Скопје. Да си биде поштен према македонските граѓани. Не може да не зафркава сите нас овде. Ќе ни кажува тренира строгоќа на оној у Кочани што продавал карти. На мене ја тренира строгоќата, на градоначалникот на Крива Паланка, на градоначалникот на Струмица, таму кај што се они коалициони партнери, не ги интересира ништо.